Станува збор за пат со должина од 39 километри и модерен пат, експресен пат, кој што значително ќе ја подобри патната инфраструктура во југоисточниот дел на земјата, односно ќе обезбеди поврзување на целиот југоисточен регион од Струмица, Радовиш, преку Штип со Скопје, главниот град на Република Македонија, и на тој начин ќе овозможи посилен економски развој на сите градови, сите општини што гравитираат околу тоа подрачје. Средствата што се обезбедени од Европската банка за обнова и развој се со исклучително поволни услови. Рокот на отплата на овој заем е 15 години со 4 години грејс период и каматна стапка која што во моментов изнесува 0,99%, односно шесмесечен еурибор плюс 1%. Покрај ова, јавното претпријатие за државни патишта од банката, од Европската банка, ќе добие и грант средства во износ од 625.000 евра за ангажирање на консултанти за имплементација на проектот.